Повторно се забележува зголемен број на новозаразени со ковид-19 на територијата на целата држава. Според денешниот извештај од Министерството за здравство, за денеска од вкупно направени 1254 тестирања, регистрирани се 293 нови случаи на ковид-19, од кои тројца од Кочани. И кај нас бројот на заболени се зголеми, моментално има 20 активни случаи позитивни на ковид-19. Токму затоа, надлежните апелираат до граѓаните на поголема внимателност и да ги почитуваат препораките за заштита кои во моментот се на сила, а тоа е носење заштитни маски во здравствени установи, аптеки и јавен превоз. Препораките особено да ги почитуваат повозрасните лица и хронично болните. Вкупната бројка на ковид диагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 314.794, бројот на оздравени пациенти 304.341, а починати 9327. Бројот на активни случаи изнесува 1126.